политичари хумани. Не глеа цел ден се сликаат по цркви наводно да прикажат дека се тие, ева, па веруваат во Бога. Какви верување во Бога, бе? Тоа е све само сликање и реклама за само себе, демек да ги убедат народот, гласајте пак поново за нас, бидејќи сме ние добри луѓе. Верници. Па видете, што има политичар, оди во црква, се слика таму, користи цела ситуација. Оди политичар со деца со посебни потреби и така натаму се слика, ништо нема направено за тие деца. Дали се деца со аутизам, дали се деца со, значи, физичка попреченост, па и не само за деца, се разбира, за возрасни. Тоа е една голема фарса и, знаеш, што се случува кај нас, но јас би сакал сам да спомнам исто дека гледаме по социјалните мрежи, значи, стотици и стотици луѓе бараат, споделуваме помош финансиска да се лечат во странство. Бидејќи тука не можат да се лечат. А зошто не можат тука да се лечат? Секогаш кажувам и пак ќе кажам. Значи, државата, ние треба да имаме финансиски средства за сите луѓе кои што не можат да се лечат, немаме доволно добри лекари, опрема, не знам што немаме, значи, треба да ги пуштаме во странство, ако има за нив лек.